Претседателот на владата за спроведување на изборите, Емил Димитриев, денеска оствари средба со Лиза Кристоферсон и Валери Гилечи, известители на Комисијата за почитување на обврските и заложбите на земјите членки на Советот на Европа. На средбата била поздравена соработката помеѓу Република Македонија и Советот на Европа и била истакната заложбата и потребата за организација на фер, кредибилни и демократски избори. Димитриев истакнал дека владата работи со полн капацитет и презема мерки и активности во насока на организирање фер, кредибилни и демократски избори на 24 април. Соговорниците разговарале и за процесот за унапредување на медиумскиот амбиент. Димитриев ја истакнал владината позиција дека постоечкиот закон кој е избран во соработка со Европската комисија е добар. Во функција на унапредување на амбиентот на изборите, Димитриев веќе има испратено изјава и инструкција до сите носители на јавни функции, во која се потенцира значајноста и неприкосновеноста на правото на слободното гласање.